Почитувани, економските политики што ги презема владата, предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, даваат резултати кои граѓаните ги гледаат и чувствуваат. Од денес започнува исплатата на мартовската плата. Од овој месец минималната плата изнесува 18.000 денари или околу 300 евра. Околу 80.000 граѓани ќе добијат покачување на своите плати од речиси 3.000 денари. Зголемување на платите ќе добијат и работниците кои до претходниот месец имаа плата од 16 или 17.000 денари. Со најновото зголемување, минималната плата сега изнесува двојно повеќе отколку пред 4,5 години, кога во одредени дејности таа изнесуваше 8.800 денари. Ова е вистинска грижа за граѓаните, преточена низ конкретни мерки и политики. И во време на криза се грижиме за животниот стандард. Покрај минималната плата, растат платите во сите сектори. Денес просечната плата изнесува 29.980 денари и е за 6.000 денари повисока во однос на периодот од пред 4,5 години. Како одговорна социјалдемократска партија, продолжуваме со реализација на мерки и политики кои го унапредуваат животниот стандард и обезбедуваат повеќе пари во семејните буџети. Ви благодарам.